Гоце Тодоровски, добитник на наградата за животно дело на 59-тото издание на Македонскиот театарски фестивал „Војдан Чернодрински“ Прилеп. Препознатлив по насмевката, по живоста и прецизноста со која го калеми секој еден лик, Гоце Тодоровски е еден од ретките актери што умеат толку природно да ја пренесат енергијата од театарската сцена или од ТВ екранот право до гледачот. Роден е во Кичево во 1951 година. Во 1976 година дипломира на Одсекот за драмски актери во рамките на Вишата музичка школа во Скопје. Од 1978 година станува дел од Драмскиот театар Скопје, каде што гради исклучителна кариера, остварувајќи над 40 улоги. Незаборавни се неговите актерски остварувања во комичните класици „Солунски патрдии“, „Болва Вово“ и „Викенд на мртовци“, трите најгледани претстави во историјата на македонскиот театар. За улогата на Цанде во „Солунски патрдии“ во 1980 година ја добива наградата за најдобро актерско остварување на фестивалот „Војдан Чернодрински“. Но и покрај природната склоност кон комиката, Гоце Тодоровски умее мајсторски да се носи и со драмските задачи, како неговиот Ангеле во „Лет во место“ или Питу во „Сара Бернар“. „Хихирику“, „Комедијанти“, „Бушава азбука“, „Македонски народни приказни“, „Чудовишта во нашиот град“, „Ајде да се дружиме“ се само дел од телевизиските и култни проекти во кои остава свој непогрешлив и уникатен потпис. Во 2023 година го добива Орденот за заслуги за државата што го доделува претседателот на Републиката. Оваа награда за животно дело е само уште еден аплауз во неговата долга, посветена и вистинска служба на уметноста.